Е, фала Богу што живееме во градот. Си седиме на кафе и си гледаме само убав народ. Да, да. А замисли како е во село. Досадно и воопшто не е весело. Ние си уживаме тука, не мора по нивите да одиме да копаме. Надвор сонцето пука. Да, сакав да ви кажам нешто во оваа пригода. Можеби и не е така лоша идеја да одиме малку во природа. Ама да одиме со брз автомобил, Драгана, знаеш ти, пешачењето не е мој стил. Не сакам да мудрувам тука ко некој старец, а за прошетка и јас кревам нагоре палец. Паметен е нашиот народ што рекол: без мотика леб нема. Во тоа сум сигурен, нема никаква дилема. И повкусно е тука под отворено небо на нива. Само Господ да ми даде сила да работам додека сум жива. Се давиме во шок код децата од градот. Си јадеме здрава храна за да го заситиме гладот. Пресни и вкусни кокошкини јајца, кравјо сирење и пиперчиња ко од рај, на мојава среќа и нема крај. Навистина е така, нашиот појадок е вистинска згода. Ајде сега да одиме да се напиеме од најбистрата вода. Што правите вие тука, деца градски? Да не сакате со нас да се дружите како братски? Со вас да се дружиме не би се задоволил, сакавме само да се повозиме со нашиот брз автомобил. Леле, леле, види ги, се дујат ко пауни, тој нивниот градски живот им носи само заблуди. А ние овде вредно работиме ко мрави, не сме ко вас, мрзи прави. Нема грешка, селани сте, каква смешка. Што се занесувате ко да сте од Њу Јорк? А вие, надмедни и важни, ко да го снимате најновиот филм со Џејмс Бонд. Што имате вие во вашиот град? Само ѓубре и смрад. Градот е полн со убавини разни, а што имате вие овде? Само приказни празни. Имаме воздух чист, фала му на Бога што не е ко вашиот ист. Наутро петел ве буди. Само крева врева. А јас местам аларм на новиот iPhone телефон. И секогаш прецизно ме буди од сон. Вие сте први за фалба, но немате никаква дарба. Барем имаме семафор, а не ко вас, само трчате низ двор. Ха-ха, се расклекале ко жаби во хор. Не можам повеќе да ве слушам, ај си одам дома да одмарам душа. За кавгата со селските деца помалку се канам, никој од нас не е во право, знам. Се расправавме за џабе. Демек е важно кој е кој и од каде. Нашата расправа е глупава тема, ај чао, си одам дома, време нема. Можеби вам ви е смешно, но мене ми се чини помалку грешно. Човекот не е важно дали е од град или село, важно е само неговото дело.